Поздравување е нешто што се вика култура. Поздравување е нешто кога им даваш позитивна енергија на другите што доаѓаат кон тебе, на оние што сакаш да ги поздравиш и да им посакаш убав ден. Ако некој не те поздрави, тоа е негов губиток. Ти треба да се поздравиш, па другите дали ќе ти вратат или не, тоа е нивно право. Бушави глави, бушави глави, бушави глави. Имаме радост, немаме тага. Бушави глави. Емоции. Поздравување е кога со некој ќе се поздравиш со рака, со бацување може да му кажеш добар ден, здраво, добро вечер, добро утро и така. Ние во нашата држава се поздравуваме со здраво, добро утро, добра вечер. Си подаваме рака, ако сме многу блиски се цуваме. Ние се поздравуваме во нашата држава со здраво, ќе се бациме, ќе се гушнеме, ќе си кажеме, ќе си подадеме рака. На сите начини што можеме да ги направиме, ама на сите различни посебни. Поздравување е кога ќе се поздравиме со некого, здраво, добар ден. Да, и ракувањето спаѓа во поздравување. Најчесто се ракуваме и правиме овака петка. Ние во Македонија се поздравуваме со рака. Ние се поздравуваме со рака и со бакшиш. Македонија се ракуваме и мафтаме со раката. Ние се поздравуваме со луѓето кои што ќе се запознаеме допрва, а се бацуваме кога сме блиски со некој. Па да, на Англичанците, на пример, hello, good morning, good afternoon. Некои прават петка, некои се гушкаат, а некои само се насмевнуваат. Па со некои познати другари, некои братучеди, роднини. Во сите земји различно се поздравува. Кога се поздравуваме, не бакнуваат родителите. Се бакнуваат тие што се поблиски, а се ракуваат тие што не се познаваат добро. Се поздравуваме со десната рака, бидејќи со левата не е пристојно. Го бакнуваме што многу го сакаме. По два пати или по три пати, некогаш може и по еден пат. Но во сите земји различно се бацуваме. Дури некои луѓе не се ни поздравуваат, само викаат кај си, брат. Некои само се бакнуваат, а некои само се ракуваат. Понекогаш бакнуваме во едниот образ, а понекогаш во двата образа. Или некого кој што не сме се виделе одамна. Некои луѓе само еднаш се бацуваат. А некои само се доближуваат со образите или со носовите. Не се ракуваат со, во сите земји е исто. Поздравување е нешто што се вика култура. Поздравување е нешто кога им даваш позитивна енергија на другите што доаѓаат кон тебе, на оние што сакаш да ги поздравиш и да им посакаш убав ден. Ако некој не те поздрави, тоа е негов губиток. Ти треба да се поздравиш, па другите дали ќе ти вратат или не, тоа е нивно право. Бушави глави.